3 godine. Licenca od Autodesk USA. Za prv pad v Makedonija. Licencirana škola za 3D Studio Max. Работилница на American College. 3DS Max и V-Ray. Најмладиот курсист. Дамја. 7 години. Летен камп Охрид. 2012. 2013. Преко 300 курсисти. Скопје. V-Ray Rendering. Голем број предавачи со големо искуство. Можност за наоѓање на вработување. Сертифицирани курсеви. Битола. Сертифицирани курсеви. Штип. Специјални напредни курсеви за рендеринг во 3D Max. Работилница Битола, технички факултет. Во курсот се вклучени сите потребни материјали. Курсеви на албански за прв пат во Македонија. Светски признаени дипломи, директно од Autodesk Америка. Летен камп Охрид 2014. Архитектура, дизајн, филм и ТВ, машинско моделирање, специјални ефекти. За пријавување и детални информации, посетете ја веб страницата www.edukacijaanimacija.com.